Седум подземни контејнери се поставени на различни локации во градот Велес. Локалната власт известува дека веќе се во употреба. Контејнерите од страна на ЈКП Дервен ќе се празнат во утринските часови секој ден. Но отпадот надвор од контејнерите и паркирани возила пред истите предизвика многумина граѓани да ја контактираат нашата редакција, искажувајќи го својот револт за загадувањето на животната средина. Во разговор со велешани зад камерата, граѓаните раскажаа и дека полициски службеници ги казниле граѓаните за несоодветно паркирање. Со цел проверка на ситуацијата, камерата на телевизија Здравкин затече несекојдневна ситуација со која се потврди раскажувањата на граѓаните. При теренската проверка забележавме расфрлан отпад надвор од контејнерите, но и паркирани возила. Локалната власт апелира до граѓаните да не паркираат возила пред локациите каде што се поставени контејнерите, информираат дека истите се исклучиво наменети за комунален отпад и во нив не треба да завршува картонска и пет амбалажа, градежен шут, жар и пепел од домашни ложишта. Од еколошкото друштво Вила Зора велат дека оваа активност е од големо значење за екологијата во Велес. Еколошкото друштво Вила Зора го поздравува секој проект кој што е поврзан со екологијата и кој што помага во намалувањето на било какво штетно влијание на граѓаните. Го поздравува и овој проект за поставување на подземни контејнери и секако дека тоа ќе влијае многу на заштитата на животна средина, најпрво на расфрлањето на ѓубрето. Инаку за отпадот кој може да се селектира, општината на јавните површини има поставено соодветни садови за овој вид на отпад.